На завршниот турнир што се одигра во Македонска Каменица генерација 2004-та, екипата на Футбол Старс во полуфиналето ја победи фудбалскиот клуб Слог 1934-та од Вивица со 3:2. Во финалето фудбалскиот клуб Футбол Старс со ист резултат ја совлада фудбалскиот клуб Каменица Саса со 3:2. Екипата на Футбол Старс во генерацијата 2008 во финалето е поразена од фудбалскиот клуб Брегалница Делчево со резултат 5:7. Во саботата на градскиот стадион Никола Мантов во Кочани се играше финалето за генерацијата од 2005 година, во која фудбалскиот клуб Футбол Старс ја совлада фудбалскиот клуб Зрновка со висок 11:1, а генерацијата од 2006-та во полуфиналето го совлада фудбалскиот клуб Младост Тошев со 6:2. Генерацијата 2006-та во финалите на генерацијата 2006-та победена на фудбалскиот клуб Футбол Старс против фудбалскиот клуб Слог 1934-та со 3:0, а во финалите на генерацијата 2007-та уште една убедлива победа на Футбол Старс против фудбалскиот клуб Младост Тошев со 4:1. Тоа значи дека се освоени првите места во генерацијата 2004-та, 2005-та, 2006-та и 2007-та и обезбедено учество на завршниот турнир во Скопје на терените на ФФМ од 24 до 26 мај 2017 година меѓу 8-те најдобри екипи по генерации во Република Македонија и освоено второ место во генерацијата 2008-та. Во рамките на Југоисточниот регион за генерацијата од 2003 година помлади пет линја, фудбалскиот клуб Футбол Старс ја победи фудбалскиот клуб Плачковица во Радовиш со 5:1. Во Горни Подлог, во рамките на регионалната лига од генерацијата 2001 или помлади пионери, фудбалскиот клуб Футбол Старс го победи фудбалскиот клуб Премиер Паланка со 5:0. А во генерацијата 2000-та за пионери, екипата на фудбалскиот клуб Премиер Паланка со 1:0. Преостанува во недела во Скопје во рамките на последното коло, меѓусебно да одиграат фудбалскиот клуб Нью Старс и фудбалскиот клуб Футбол Старс, помлади пионери, и тоа натпревар за титулата, при што кочанскиот клуб, уште од десенскиот дел на првенството, има 2 гола предност, бидејќи надпреварот во Горни Подлог заврши со резултат 3:1 за фудбалскиот клуб Футбол Старс. Во Скопје во недела се игра последното коло помеѓу овие две екипи за пионери.